ја имаме нашата Ивана на линк, веќе таа е во УКИМ, ако не се лажам, и ќе ни даде многу повеќе информации за четвртата зимска школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Ивана, добро утро. Каква е гужвата, каква е фреквенцијата ова утро ни се обраќаат? Да, па со оглед на тоа што веројатно се за луѓето исплашени дека јавниот сообраќаен превоз дека нема да вози денеска, веројатно голем број од луѓето тргнале со своите автомобили кон работното место или пат кон нивната дестинација за ова утро, па навистина зголемен интензитетот на поголемите булевари низ главниот град, особено на раскрсницата кај судовите имаше особена гужва, така што доколку можете да избегнете еве оваа раскрсница, да одите по друг пат, топло би ви препорачала за да можете навремено да стигнете на вашата посакувана дестинација. Инаку ќе ви кажам добро утро нели на сите вие кои што сте заедно со нас, со програмата на Алфа телевизија. Како што спомена и ти, од вчера започна четвртата зимска школа на меѓународниот семинар на македонски јазик, литература и култура при Универзитетот Кирил и Методи од Скопје и ќе трае се до 26 јануари, односно до петок. Ова е семинар на далечино за кој што повеќе ќе дознаеме од директорката на семинарот, професорот доктор Кристина Николовска. Ќе ви посакам добро и убаво утро. Честитки уште еднаш за еве четвртото издание за четвртата зимска школа. Добро утро, добро дојдовте, добро дојдени сте во семинарот, меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Добро кажавте, ова е четвртото издание на зимската школа, кој што ќе се одржи на далечина. Оваа година имаме нов концепт со визија, со нова проактивност, со сосема нови содржини. Прославуваме го важни јубилеи. Универзитетот Свети Кирил и Методи оваа година ќе прослави 75 години од своето постоење како најстар универзитет и најреномиран. Потоа 150 години од раѓањето на великанот Крстен Мисирков и великаните на книжевноста, 95 години од раѓањето на Гане Тодоровски, 90 години од Петрема Андреевски. Во таа чест зимската школа ќе одржува настава, предавања и вежби. Новитете што оваа година имаме предавања, многу реномирани професори кои веднаш предизвикаа внимание. Имаме огромен број на заинтересирани слависти, македонисти од целиот свет, филолози, балканолози, истражувачи, македонствувачи, би рекле ние на најубав начин. Навистина импресивна бројката 81, ако предходните години било во тренд на опаѓање на тие бројки, сега навистина радува тоа што со нов концепт, со нова идеја, визија и со проактивност и секако со подршка на почитуваната ректорка професор доктор Билјана Ангелова и на Универзитетот Свети Кирил и Методи, кои ги поддржуваа идеите да одиме со нов концепт, со нова идеја и привлековме земји од дури 21 земји од целиот свет. Тоа е импресивна бројка, која има и квалитет, бидејќи поголемиот дел се од референтни универзитети во светот, каде што се учи македонистика, бидејќи ние имаме 11 лекторати во светот, каде што се учи македонски јазик, литература и култура, и тие ги поттикнуваат студентите, но и ги покануваме и професорите или раководителите на катедрите од тамошните катедри, бидејќи ова е расадник на македонистиката, тие се амбасадори на македонистиката во светот и како што кажа почитуваната ректорка Билјана Ангелова, дека овие семинаристи се наши светилници во светот. И навистина импресивно како покажуваат интерес и тоа ни е нам показ како треба и ние тука да одиме по тој пат на светлината, на словото што го зацртаа нашите праучители Свети Кирил и Методи, а потоа по нив и верните ученици Свети Климент Охридски и Свети Наум Охридски. Така, професорке, кој себе може да се пријави и да биде дел за наредните години од зимската школа? Ние планираме да ја прошируваме мрежата, да биде во континуирана експанзија. Може да бидат семинаристи, најчесто македонисти, но и балканолози, филолози, словенисти и така натаму, но може да бидат и преведувачи кои што се посветени, имаме такви и треба да ги негуваме и тој профил на интерес да биде негуван, афирматори на македонистиката, културолози пошироко, значи, но сепак тие треба да се од референтни универзитети или пак да работат на македонистиката, да се посветени на некој начин, сите се учесници од странство.
Оваа година ги поканивме лекторите од филолошкиот факултет и навистина импресивно. Имаме и од Јапонија, и од најдалечни земји, од Тајланд, од секаде, така што радува тој интерес. Тоа е една прекрасна синергија која ние треба да ја негуваме, а за тоа треба да се покаже и поширока општествена институционална поддршка и затоа сметаме дека меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура е навистина светла точка и таа треба да ни биде водилка, а навистина голема благодарност до телевизија Алфа што секогаш покажува интерес за македонистиката и на некој начин заедно покажуваме како треба ние со срце да македонствуваме, што би рекол нашиот великан Гане Тодоровски, јазично, книжевно македонствување, културолошко, преведувачко македонствување, преку дела, преку креации, преку убави нешта, бидејќи светот нас по тоа не познава. Ние сме најпознати по стих, по мостови, градење на мостови, поетски, книжевни, уметнички и така натаму, бидејќи, што би рекле браќата Тавитјан, кои што се и наши поддржувачи, нашето срце чука во 7-8. Да, токму така споминавте за оваа година дека има новитети, но и како планирате да продолжи да се развива и да се проширува нели зимската школа? Зимската школа ќе се развива и понатаму, убаво прашање, перспективите се големи, бидејќи поставивме една визија и заедно со Советот на семинарот и со поддршката од Универзитетот Свети Кирил и Методи, поставивме, реков, нов концепт со нови идеи на проактивност и нови содржини. Тоа значи подавање на раце кон референтни универзитети, кон истакнати македонисти, градење на диалог, градење на мостови, една мрежа на синергија, на соработка, македонистичка мрежа, бидејќи ние треба да сватиме, ако ние не сме моторот, агенсот, локомотивата на тоа движење, тогаш навистина ние сме најважните, најреферентните и треба да се потикнува тој македонистички однос на секаде во светот, бидејќи има интерес, има признание дека тука е изворникот на словенската писменост, дека од тука извира се и преку прекрасни пораки ние можеме да постигнеме многу. Ние сме на некој начин амбасада, културна амбасада во светот, како некој ние сме подадена рака кон светот и тие не прифаќаат, бидејќи по нешто што е најубаво, книжевност, реч, аманетите ни се големи, нашите писатели пред си оставиле големи аманети, да го чуваме словото, писмото и во генетскиот код на македонците е длабоко внатре. Ние сите тоа го чувствуваме. Тоа е порив за смисла, кој не прашува, што би рекол великанот Конески, но тоа е и нашата визија на македонствување, бидејќи Анте Поповски вели не постои ништо што не е збор, се е збор, и бидејќи јазикот е сраснат за мене како брат близнак. Така и ние сите имаме многу длабоко чувство за јазик, многу длабоко чувство за литература, култура и за татковина, односно за татковински однос кон јазикот. Бидејќи Конески вели јазикот е нашата татковина. Ние во него се препознаваме. Бидејќи Рацин ќе каже дека песната македонска е огледало на македонската душа, така што тоа е длабоко во нас и само треба да го пуштиме да го имитуваме, да бидеме заедно, да бидеме многу креативни и да бидеме поддржани во тоа. Како што ние имаме поддршка од почитуваната ректорка и Универзитетот Свети Кирил и Методи, така треба поширока општествена поддршка и стратегија за развој, национална стратегија за развој на македонистиката да биде поддржана и лекторатите да бидат уште повеќе поддржани, бидејќи тоа бара и општа поддршка, логистика на тој, да кажам, на таа сцена на јазици во светот. Треба да сте курентен, треба да покажете аргументи, треба да бидете иновативни, треба да привлечете внимание. Еве, например, сега имаме извонредна можност, лекторатот во Тирана, на Универзитетот во Тирана го отворивме на 18 јануари с висока делегација за поштованата ректорка Билјана Ангелова и јас и лекторката Цветерска и покажа таму голем интерес. Веќе 18 студенти се запишани. Дури и за повисоките нивоа има интерес, не само за почетен курс. Значи, да отвораме врати, да бидеме храбри, да бидеме проактивни, да не има, да бидеме гласни и така може да има резултати. Има резултати и тие треба да одат напред, но да сме заедно во една голема мрежа, многу поголема мрежа на соработка, на подадени раце, добра волја и креативност. Со една визија и со јасна мисла како нашите предци. Оти ние на вистина сме потомци на праучителите и на Охридската книжевна школа и на традицијата на Свети Кирил и Методи и тоа многу македонисти и слависти во светот го признаваат, како Фридман и други авторитети. Тоа е нашиот патоказ. Во тоа сме многу јаки, врвни и треба да се гордееме.
Да, ви благодарам професорке за одвоеното време. Ви посакувам успешна година на македонистиката и секако да продолжи и понатаму зимската школа со сите новитети кои што имате во план или да ја развивате понатаму во наредните години. Благодарам, ова е убав пример што ректорката Билјана Ангелова ја прогласи за година на македонистиката по иницијатива на Меѓународниот семинар за македонски јазик и литература и култура, за што јас и благодарам, а зошто да не биде и деценија и век на македонистиката да векуваме, од нас зависи се. Благодарам. Да, токму така многу убаво си кажа професорката, затоа што оваа година нели сепак е прогласена за година на македонистиката. Овие денови нека бидат денови на македонистиката и недела на македонистиката, но од нас зависи нели да го негуваме македонскиот јазик и секако да оставиме еден печат кој што ќе биде и за останатите поколенија, секако и генерации кои што доаѓаат. Секоја чест и за тебе и за професорката и да македонствуваме, како што рече и професорката неколку пати. Ве поздравувам и двете, ви благодарам што не подсетувате на вакви важни и значајни вредности за нас македонците.